Почекајте малце. Кажете ми кога сте подготвени? Чек, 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 чек. Нема тон. Чекај. Нема тон. Може. Чекај, не. Може? Не. Не, момент само. Ова тон заврши премиерот. Тон? Добро, има, ајде. Има бе тон, како нема? Има. Има. Повелете. Атмосфера. Дали може? Има тон. Има. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ на прагот на огромна победа. Разликата е некаде 3 спрема 1, има општини каде што е 6 спрема 1, 7 спрема 1, а има општини каде што е 10 спрема 1. А во некои општини СДСМ е трета партија. До сега веќе се одбраа градоначалници во Кисела Вода, во Охрид, во Радовиш, во Берово, во Ѓорче Петров, во Газибаба, во Пехчево, во Делчево, во Прилеп, во Битола, во Гевгелија, во Сопиште, во Штип, во Велес, Бутел, во Аеродром, во Јагуновце, во Вевчани и на многу други места. Гласовите се пребројуваат, а резултатите укажуваат на водство. На прагот сме на убедлива победа во Струмица. Орце води убедливо, убедливо за Скопје. Бројките ги собираме и ве молам да бидеме прецизни. Во однос на споменатите нерегуларности од страна на СДСМ, ќе го кажам следно. Разликата е толку убедлива и огромна, што нема простор за ваквото алиби на СДСМ, со кое сакаат да се оправдат од изборниот дебакл. Изворот и причините за својот дебакл треба да си го бараат во сопствените редови. Што се однесува за ДУИ, очигледно дека се декласирани. Али има време да си го анализира својот пораз. Оваа победа е резултат на многу работа, посветеност и одобрување на политиките кои ги водиме. Македонија избира да оди напред, а не да се враќа назад. Благодарам, Македонија. Благодарам за историската победа. Повелете, ако имате прашања. Благодарам. Сѐ уште ги собираме резултатите за град Скопје. Орце води 5 спрема 1, 6 спрема 1 во многу средини, но ги очекуваме набрзо прецизни бројки ќе добиете. Очекуваме дека ќе биде историска победа и за Орце, но накратко, за брзо време ќе ви ги дадеме точните бројки и прецизни. Тетово и Центар, дали има информации? Во Центар водиме, а за Тетово имаме информација дека би да води 2 спрема 1. Карпош? Во Карпош ќе има најверојатно втор круг, нашиот кандидат води убедливо. Колку ќе бидат бројките на ниво на совети? Ќе мора да причекате малце подоцна за да ги собереме сите бројки, бидејќи се работи за огромен број на листи каде што има. Сепак имаме историски резултат со најголем број на совети. Во споредба со парламентарните или во споредба со локалните 23? Сѐ уште ги собираме сите резултати, накратко ќе ви ги дадеме сите. Дали ќе бидете во рамките на 45, 50 или ќе одите и повеќе или помалце? Како се веќе другата сечка? Да, добро прашање, одлично прашање. Согласно она што сега го очекуваме дека ќе биде и повеќе од тоа. Да, фала многу. Фала многу на сите, се гледаме.